Претседателе, нешто сакав да ве прашам. Ние тргнавме со оваа претседателска кампања, секаде ве гледаат вас и професорката како последна надеж за враќање на достоинството. Меѓутоа, сакав да ве прашам, како е вашето чувство денеска, еве, низ Зрновци, низ Виница, низ Кочани поминавте? Како вие го доживеавте, како ја доживувате енергијата? Денот помина убаво. Бевме и во Зрновци, бевме и во Виница, сега и во Кочани. Впечатокот е дека сепак постои надеж, иако е тажна Македонија. Народот ни е тажен, но добро е што постои надеж, а ние имаме, Миле, таа обврска да таа надеж која што постои, најпрвин ја претвориме во една огромна победа на 24 април и на 8 мај, а потоа надежта да ја претвориме во успеси во кои што конечно ќе почнеме да победуваме, не да губиме како што тоа го правиме до сега, да престанат понижувањата и омаловажувањата. Така што ни преостанува уште малку во оваа кампања, но уште многу за да ја оправдаме надежта која што имаат граѓаните во нас. Македонија повторно горда. Гордана за претседател. Избери број 2.